ова издание, колку е безбедна државата и каква е подготвеността на армијата. Генерал Штабот со отчет пред председателот Пендаровски. Кој е македонецот со чија апарат се мерат земјотресите од Грција до Нов Зеланд? А како филмот «Темни води» го крена алармот за катастрофите, предизвикани од химикалии? Почнуваме веднаш. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Влегуваме во период на предизборие и можно е ширење на лажни вести и пропаганда, рече денес председателот Стево Пендаровски. Владимир Мирчевски јавува. Државниот врв и надлежните институции не ја исклучуваат можноста земјата во наредниот период да биде цел на засилена кампања на лажни вести и дезинформации. Идната година Северна Македонија има предвремени избори, но и го финишира зачленувањето во НАТО. Елементи кои на денешниот брифинг за борбената готовност на армијата биле посочени како потенцијални ризици за негативни влијанија врз ситуацијата во државата. Пополека влегуваме во период на техничка влада и предизборен период. И јас би бил, и тие знаат, исто така ти се врвни професионалци, дека треба да бидеме предпазливи се додека не станеме членки на НАТО. Така што сите капацитети се подигнати во таа насока за рано предупредување, ако евентуално постои некаков обид, не зборувам јас за територијални закани, зборувам за тие политички пропаганди, лажни вести и така натаму, кои знаете дека беа прилично присутни за време на референдумската кампања. Така што очекувам дека и наредниот период би можело да очекуваме зголемен интензитет на такви вести на таа политичка кампања или кампања за дезинформирање на македонската јавност. Меѓутоа, јас знам дека оваа структура и сите други надлежни институции се подготвени да го спречат или да го превенираат. Ратификацијата на договорот за членство во НАТО пред априлските избори според власта нема алтернатива. Очекувањата се прашањето да се затвори во наредните месеци без какви било одложување или партиски калкулации. Ние сме спремни да направиме се да не дозволиме никаков ризик во поглед на нашето НАТО членство. И како влада ги дискутираме различните опции, не смееме ние како држава да си ставаме сопки. Значи може во други држави ете нема влада, не може да се ратификува, можни се изненадувања, меѓутоа очекуваме тие најбрзо време да бидат решени, но ние не смееме да направиме грешка. И затоа прашањето на ратификација на нашето членство од страна на нашиот парламент е прашање кое не смее да биде дел од партиските ниту преговори, ниту препукувања. Друг проблем поврзан со НАТО процесот е одбивањето на ВМРО-ДПМНЕ да го подржи законот за одбрана поради противењето на опозицијата армијата да се именува како армија на Северна Македонија. Шетининска пак повика на конструктивност за навремено затворање на ова прашање за кое е необходна двотретинска поддршка во парламентот. За гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски. Мирко Павлески од Охрид е единствениот на Балканот кој има приватна сеизмолошка станица. Повеќе за неговиот изум од разговорот со Мики Трајковски. Домот на охриѓанецот Мирко Павлески е претворен во мини сеизмолошка станица. За две години овој електроинженер по професија конструирал 7 сеизмометри, со чие што помош се мерат од најмали па се до најсилни земјотреси на секаде на земјината топка. Се почнало, вели, сосема случајно за време на силниот земјотрес во Охрид од 2017. Се нафатив да пробам да го изработам тој сеизмометар. Веќе за еден месец јас имав готов сеизмометар од типот ТЦ-1, тој е ова овде кај сеизмометар. Имав уловено, така да речем условно, еден појак земјотрес со 4,4 рихтер степени беше во тоа време. Да, исто во Охрид. Но интересот на Павлески не застанува овде. Пред 7 месеци изработува сеизмометар врз основа на сосема нов принцип, така наречениот лебдачко нишало. Од како го представил на својот YouTube канал и специализирани интернет страници, за него се заинтересирали и студенти и професори по мекатроника од Универзитетот во Колорадо. Дури почнај да го изработуваат, многу прашања имав од прилика како тоа. После две недели веќе имав потврда дека го имат изработено и дека работи функционира беспрекорно. Во меѓувреме, својот изум го пријавил и во ИРИС, Сдружение на над 120 американски универзитети, кои се занимаваат со прибирање, обработка и дистрибуција на податоци од областта на сеизмологијата од целиот свет, со барање да ги аплодира податоците кои ги добива со помош нови сеизмометар. По неколку неделно тестирање на истите му било возможено тоа. Па и дури и ден денеска на страницата на ИРИС, во станици, постои мојата станица под име
МПОХР, кодно име е тоа на мојава сизмолошка станица овде во Охрид, и воедното ми е и потврда за, за функционалноста на овај уред. Јас колку што знам, на балконот има вкупно 6 станици регистрирани на ИРИС, од кои само мојава е станица на приватно лице. Овој уред се состои од механички и електронски дел. Со негова помош се регистрираат и брановите на Охридското езеро. Ова е еден сезмограм кој покажува дека било во тој период од еден час било сосема мирно, немало ветер, немало бранови на езерото. Од 17, да речем, до 18 часот се гледа овој дел на сезмограмот и е со поголема широчина отколку овдека. Тоа ни покажува дека имало или ветер, или бран. Што значи да толку осетлив што може да мерити микропоместување на земјиштето. Истиот сега е во фаза на патентирање во земјава. До сега успеал да изработи повеќе од 150 најразлични уреди, помеѓу кои и метеоролошки инструменти. Во моментот работи и на уред кој мери загаденост на воздухот. Од Охрид за Гласот на Америка, Миги Трајковски. А ново истражување покажува дека животниот век во сад се намалува. Деталите од Маријама Дијало. Севкупното намалување на животниот век е поради зголемувањето на смртноста меѓу работоспособното население меѓу 24 и 65 години. Вели Стивен Вулф, коавтор на извештајот. Голем удел во ова е изголемување на смртните случаи од прекумерно користење на дрога, најголем двигател на трендот. Џон Хага од Националниот институт за истражување на староста вели дека трендот е загрижувачки. Демографите се во паника. Ова е голема работа. Не сме имале намалување на животниот век во земјата уште од почетните години од епидемијата на СИДА, а пред тоа за време на меѓународната епидемија од грип по Првата светска војна. Важно е да се третираат симптомите, но и да се лоцираат причините за здравствените проблеми, вели Вулф. Паралелно со развивањето на политиките за намалување на зависности од дрога и алкохол и елиминирање на причините за самоубиства, треба да ги погледнеме животните услови во сад. Студијата е објавена во журналот на Американската медицинска асоциација. Филмот «Темни води» го крена алармот за хемиските катастрофи и последиците врз луѓето. Пенелопе Пулу со осврт. По известно двоумење, адвокатот на корпорација од Синсинати, Роб Билот, што го игра Марк Рафало, се согласува да ги истражи тврдењата на фармерот Вилбур Тенант, дека хемиски отпад на компанијата Дупонт го убива неговиот добиток. Билот, кој првично бил ангажиран од неговата адвокатска фирма да брани корпорацији како Дупонт, се свртува против корпоративниот гигант. Has anyone even read the evidence this man has collected? Тим Робинс го игра Том Терк, председател и партнер на адвокатската фирма на Билот, Тафт. Корпоративната култура има тенденција да се заштити и Том се осмелува да се спротистави на тоа. Во напис од 2016 година, Нью Йорк Таймс го нарече Билот, адвокатот кој стана кошмар за Дупонт. Неговата истрага ја крена свеста во светот за опасностите од ваквите хемикалии. Тие долго време знаеле дека овие субстанции се лоши, вели Билот. Во 2017 година успевме да склучиме спогодба со Дупонт за околу 3500 луѓе кои тогаш имаа побарувања. Потоа и други луѓе откриваат дека биле изложени и дека заболеле од рак. Не треба да бидеме користени за испробување на токсичноста на субстанците. Марк Рафало, во улогата на Билот, е и продуцент на филмот «Темни води». Тој исто така и активист за заштита на животната средина. Темни води не е прв филм кој се фокусира на загадувањето на водите со овие хемикалии. Мислам дека со раскажувањето на случаите се свртува влијанието кон политиката и луѓето ги преиспитуваат своите ставови по вакви прашања. Во меѓувреме, борбата на Роб Билот против Дупонт продолжува. Дупонт нема преземена одговорност, но најави дека ќе престане да ги употребува хемикалиите, за кои експертите велат дека остануваат во животната средина и во човечкото тело. Благодарам што не гледавте. Пријатно.